Учениците и вработените во подрачното училиште Сан Домасе во село Добрејци од денеска наставата ја изведуваат во комплетно реконструирано училиште. Градоначалникот на општина Струмица Костадинов го посети училиштето и заедно ја сподели радоста со новите услови за работа. Реконструкцијата на ова училиште започна во септември минатата година и е извршено комплетно отстранување на малтерот на внатрешната и на надворешната страна. Заменета е комплетно подлогата, заменета е фасадата, имаме комплетно нова фасада, обезбеден е простор за котлара и секако обезбеден е пристап за лица со посебни потреби. Реконструкцијата на ова училиште чини 6 милиони 745 илјади денари и се добиени со средства кои што училиштето ги аплицираше до Министерството за образование, односно до секторот за капитални инвестиции, и секако ова потврдува дека симбиозата за соработка помеѓу општината со централната власт дава итекако добри резултати. Јас сум убеден и ве уверувам дека таквата соработка ќе продолжи и во иднина и ќе гледаме уште многу други реконструирани објекти, училишта, градинки. Секако тоа е барање на нашите сограѓани, на Струмичани, на жителите од населените места, независно дали станува збор за Добрејци или за другите населени места. Максималната заложба на општината, адекватно на тоа и Министерството за образование, дава сѐ повеќе надеж дека условите во воспитно-образовните институции од ден на ден сѐ повеќе и повеќе се подобруваат и се адекватни за изведување на еден нормален воспитно-образовен процес. Реконструкцијата на училиштето е во вредност од 6 милиони 745 илјади денари, добиени со аплицирање од страна на училиштето до секторот за капитални инвестиции на Министерството за образование и наука, на јавен повик, со целосно разработен елаборат со комплетна техничка документација и урбанистичка дозвола. Во училиште се изведува настава од прво до петто одделение за 55 ученика.